civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Разговарам со поетисата Тања Кармзова-Костиглиова, наша сонародничка која живее и работи во Париз. Нашите читателки и читатели сигурно ќе се сетат на нејзините бројни стихови, меѓутоа и колумни кои се појавиле на нашата медиумска платформа. Здраво, Тања! Како живее Париз во овој период на пандемијата? Како си ти? Здраво, Џабир. Париз е прилично мирен и многу тивок, премногу тивок дури во овој период. Комплицирано е за сите, има многу малку движење низ градот, речиси се е затворено, значи остануваат само она што се смета како есенцијален бизнис, прехранбена индустрија, аптеки, болници и она што мора да работи за да функционира општеството. Јас лично, јас сум во здравствена фела, освен што пишувам, работам во аптека. Така што секојдневно сме соочени со епидемијата, со пандемијата и се снаоѓаме како можеме. На што се жалат парижани најмногу? Што им недостасува најмногу во овој период на пандемија? Сега со убавото време, надвор е прилично топло, има сонце, се жалат дека им фалат прошетки, како и на сите, плюс сега се некои школски одмори овде, значи великденски распуст некој, и имаат проблем што не можат да одат на одмор. Имаат проблеми со тоа што морат да останат дома. Сега зависи од стамбеното прашање како е решено. Многумина се уште има што се во апартмани, во станови, други се во куќи. Верувам дека овој период е прилично тежок да се живее затворен дома комплетно. Тања, освен што владее пандемијата, која на еден чуден начин, да кажам, ги сближи сите луѓе на оваа планета, паралелно во теке и инфодемијата. Инфодемијата се шири дури и побрзо од самата пандемија. Дали парижаните, французите воопшто, се лесен плен на лажните вести и митовите, на теориите на заговорот, сето тоа поврзано со коронавирусот? Колку ти им веруваат на лажните вести, а колку се потпираат на официјални потврдени извори? Мислам дека мнозинството сепак предпочита да ги слуша соодветните компетентните организации, институции. Значи имаме канали, телевизиски канали кои се со 24 часа на 24 вести, каде редовно се прави комплетно објаснување, статистика, новости на таа тема, и мислам дека повеќето се прилично добро информирани. Ние како здравствени работници сме овде исто, кога има дилеми, доаѓаат, прашуваат, значи редовно одговараме на вакви прашања во рамките на нашите компетенции, нашата можност, бидејќи не можеме ние да се замениме со виролози или епидемиолози, но можеме да дадеме некои основни совети за хигиена, за превенција, за како да се намали тој импакт директно врз популацијата. И сега лажни вести секогаш имало, ова не е прв пат. Има и сатирични вестници кои пишуваат на таа тема. Наше е да ги избереме собствените извори од кои ќе се информираме. Наше е исто да информираме кога има вакви лажни вести, да имаме, сега барем имаме алатки за тоа, можеме да сигнализираме лажни вести, кревање паника, лоши хигиенски совети, има многу исто фама околу лековите кои би помогнале, па за превенција, па за да се лечат. Значи сето тоа мора многу да се внимава за да нема после трајни последици, пошто тоа е најголемиот ризик всушност. Дали луѓето доаѓаат во аптека и бараат лекови на своја рака во уверување дека тој ќе ги заштити или излечи? За жал да, значи го имаме случајот, сега е најсвеж, најпресен случајот со хидроксиклорокин и азитромицин, значи сумамет кај нас. Луѓето доаѓаат и да ги бараат овие лекови за секој случај, или имам симптоми, или
проблемот е што овие лекови не велиме дека не се ефикасни, значи затоа уште епидемиолозите и виролозите не може да се согласат, не се излезени сите студии, значи има сериозни етапи пред да се докаже било каква ефикасност на вакви лекови. Наше е само да информираме дека тоа така едноставно не може да се издаде без рецепт како прво и наменето за болест која ни е многу малку позната на сите, вклучително и на оние кои вирусните инфекции им се специјално, значи за тоа учеле со години. Дали коронавирусот, оваа пандемија е инспирација за тебе? Дали и што пишуваш во овој период? Пишувам редовно, речи се секој ден, некојаш во облик на реакции на нечии други пишувања, некојаш е поезија, некојаш се само размислувања, некојаш се некои текстови кои се повеќе стручни, повеќе за мои колеги и колешки, ама поезијата ми е малце ставена сега на пауза, иако имам стихови напишано и околу тоа, значи помалку се, не се уште објавени, не циркулираат на социјалните мрежи, ги чувам за себе. Мислам дека сега не е времето за тоа. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.